Сигнален пиштол и испукани и неиспукани патрони пронашла полицијата кај 22-годишна Кочанчанка која била приведена. Службен разговор бил извршен со 39-годишник од Облишево. Вчера во 18 часот и 35 минути по преземени оперативни мерки и активности, полициски службеници од одделението за внатрешни работи Кучани ја привеле 22-годишната Кочанчанка со иницијали ДЖК и го повикале на службен разговор 39-годишникот со иницијали ГД од село Облишево, општина Чешиново, Облишево, затоа што кај неа биле пронајдени и одземени еден сигнален пиштол, 14 неиспукани патрони и 8 испукани патрони за истиот пиштол сигнална муниција, кои што неовластено ги зела од ГД за кој тој не поседувал соодветна документација. По комплетирање на случајот против двете лица ќе бидат поднесени соодветни поднесоци, стои во сообштенијето од секторот за внатрешни работи Штип.